Kada se pregovorite za izborni od model, da li ima neki konsenzus oko toga? Нашиот принципијален став, нашата програмска определба е јавно позната за сите. Останува да постигнеме консензус и во рамките на собранието, затоа што знаете дека самите не можеме, во име на демократијата сами и не сакаме да одлучуваме, но еве постои можност во рамките на собранието да договараме, да разговараме околу изборниот закон и околу изборниот модел, сите опции се отворени и да видиме што ќе се случува во собранието, вие новинарите, преку вас и пошироката јавност, навремено ќе бидете известени. Токму во овие моменти пратеничката Лилјана Поповска има пресконференција во собранието, најавено е дека ќе поднесат предлог за измени на изборниот законник. Дали пратеничката група на СДСМ ќе подржи еден таков предлог, без при тоа да има договор помеѓу големите, да кажам, политички партии во МРДПМН и коалициониот партнер во владата, дуј кои јасно кажа дека пред избори не треба да се влегува во измена на изборниот модел? Најпрвим во делот на одлучувањето внатре во собранието, не би било колегијално од моја страна пред завршување на изјавата на моја колешка да коментирам и да шпекулирам било што. Да видиме што конкретно ќе предложи ВМРО-ДПМН, да ги видиме деталите од нивниот предлог, тек после ќе може и јавно да го комуницираме. Но во една демократска атмосфера треба да се остави простор во рамки на пратеничките групи да разговараме околу изборниот законник. Како што веќе ви кажав, програмска определба на Социјалдемократскиот сојуз е да има една изборна единица. Програмска определба на Социјалдемократскиот сојуз е да има отворени листи. Но ајде да видиме што е најдобро за државата, што можеме да направиме имајќи го предвид периодот до 12 април, имајќи го предвид периодот до распуштањето на собранието, што ние како парламентарно мнозинство, како пратеници воопшто, не само од мнозинството, мислам и на опозицијата, да видиме што може да договориме, а секако да биде во духот на демократичноста и демократијата во нашата држава.